СОС Детското село и Домот за деца без родители 11 октомври добија донации од министерот за транспорт и врски Миле Јанакиевски, претставниците на Здружението на превозници во патниот сообраќај Исток и Асоцијацијата на независни синдикати на транспортери на Македонија Макамтранс. Министерот Јанакиевски истакна дека донацијата се доделува сѐ со цел да се подобри животот на лицата кои престојуваат во овие институции. Денес заедно со Асоцијацијата Макамтранс и со Здружението на превозниците во патниот сообраќај во СОС селото и тука во Домот за деца без родителска грижа, 11 октомври, дониравме техничка опрема, сѐ со цел да се подобри квалитетот на живот на децата. Ова го правиме во пресрет на големиот христијански празник Велигден и оваа прилика користам да се заблагодарам на двете здруженија за помошта и за што излегува во пресрет на оваа иницијатива на Министерство за транспорт и врски. Донацијата се состои од машини за перење садови и машини за перење облека. Горан Трпковски од Здружението на превозници во патниот сообраќај Исток истакна дека обезбедиле бесплатен превоз за децата до Крушево на денот на отварањето на спомен куќата на Тоше Проевски. Министерот Јанакиевски нагласи дека постапката за давање под концесија на патиштата е одложена поради предвремените парламентарни избори во државава.